Благодарам. Почитуван министер, во недостаток на аргументи стануваме арогантни. Типичен показател бевте вие пред малку на говорница. Тоа што го кажавте за вработувањата, ве молам, излезете надвор од оваа говорница и јавно соопштете го. Еве, ве замолувам пред целокупната јавност. Тоа што го кажавте за вработувањата, ве молам, кажете го надвор од оваа говорница. Друго, јас ги наброив скандалите во Крива Паланка, а тоа дека граѓаните се револтирани поради селективното пишување на казни е скандал. А бројот на зголемени казни е факт. Како министер, тоа е факт. Тоа е факт. И кажав дека ќе кажам неколку скандали од последните недели. Целокупната јавност е запознаена. Вие како министер не знаете дека тоа се случи. И не ми одговоривте што ќе превземете. Имав конкретни прашања до вас. Коректни и конкретни. Што ќе превземете во врска со двата скандала? Благодарам. Фалем.